Добро утро, почитувани гледачи, добро дојдовте и во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје. Темата е употреба и примена на суплементи. Што се суплементи, зошто ни се потребни, кога и како треба да ги применуваме, односно како да ја одржиме рамнотежата и балансот во организмот и дополнително да му помогнеме да го одржува сето тоа за да може да се одбрани од сите штетни негативни фактори и влијанија на кои секојдневно сме изложени. Антиоксидансите, важноста и сето она што треба да го слушнеме токму во ова издание на Фактор здравје од професор доктор Нико Беќаровски, интернист, токсиколог од клинички токсиколог од Универзитетската клиника за токсикологија. Доктор Нико, добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Пред нецел месец имавме заедничка тема за вас, водениот пост, постот со вода, мошна интересна тема која побуди голем интерес и кај нашите гледачи, нешто за што не сме зборували и можеби и некој од нас и првпат го слушна. Детоксикација на организмот за да се обезбеди баланс и рамнотежа, ама таа рамнотежа потоа треба да ја одржуваме. Кога не можеме сами нешто да направиме, кои се други алтернативни начини или помош која можеме да му ја дадеме на телото? Мене на почетокот ми е навистина драго што минатата емисија побуди огромен интерес. Стотици и стотици пораки доби во изминатиот период. Драго ми е што населението конечно свати дека треба нешто да преземи за своето здравје, затоа што ако сами не преземеме, после тоа веќе е касно кога ќе се јават последиците. Убаво кажавте, прошлиот пат дискутиравме како да стигнеме до таа рамнотежа, односно баланс, односно соодветно чистење на целиот оној отпаден материјал што се наталожил во нашето тело. Меѓутоа, ние џабе ќе го исчистиме, ако после тоа повторно се вратиме на старите навики, на стариот начин исхрана и така натаму. Реално, со временово време, е време кога сите брзаме некаде, сите немаме време, така што стриктно придржување кон препораките кои што ги дадовме прошлиот пат е навистина тешко и главно беа прашањата сите лесно е на тие што седат дома, може и ке се придржуваат кон ова, меѓутоа што со ние што сме цел ден во движење, што сме цел ден на работа и токму затоа решивме овој пат да дискутираме за нешто што ќе помогне таа веќе создадена рамнотежа во нашиот организам, да ја одржиме или каде што е малку нарушена, со помош на овие суплементи да помогнеме. Така да. Ќе погледнеме блок реклами, па продолжуваме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, следете не докрај, повелете, јавете се, поставете прашање за да добиете совети, препорака. Со професор доктор Нико Беќаровски, интернист, клинички токсиколог од Универзитетската клиника за токсикологија, зборуваме за примена и употреба на суплементите. Доктор Нико, што се суплементи, која е нивната намена, зошто ни се потребни? Суплементи се нешто меѓу лек и храна, со оглед дека не се класични лекови, поради тоа што кај најголем дел од нив не се поминати сите оние испитувања кои што се важни за да се прогласи некој препарат за лек, макар што има и многу квалитетни суплементи кои што реално и ги исполнуваат сите критериуми да бидат лек, меѓутоа што поради својата структура и состав припаѓаат кон групата на суплементи. Самиот збор суплемент значи додаток и тие се регистрирани како додатоци во храната, во секојдневната исхрана, со тоа што секој од нив има соодветно дејство каде што помага. Дел од суплементите служат фактички за пополнување на резервите кои што сме ги испразниле, например, резервите на железо, на бакар, на D-витамин, и тоа се тие поедноставни суплементи, каде што фактички таа субстанца која што ја немаме, преку внесување на концентрирани суплементарни раствори, ќе не ги пополни испразнетите резерви. Другата голема група, и која што е многу поинтересна и поупотребувана реално, тоа е групата каде што имаат антиоксидативно, имуностимулативно дејство и така натаму, значи комплементарни дејства. И најголем број на препарати од оваа група се комбинација на неколку препарати кои што се среќаваат во еден. Значи, основната намена на сите овие суплементи е да ни помогнат во процесите кои што со нашиот нов начин на живот
многу седиме, многу седиме во затворени простори. Утрово кога доаѓавме, видовме каков е воздухот, што све дишеме. Реално, човечкиот организам, колку и да има висок степен на возможност на самопрочистување, во вакви екстремни услови, како што овие денови владеат пред се во нашиот град, сам на себе не може да се помогне комплетно да се исчисти. И тука веќе би била примената пред се на суплементите кои што ќе придонесат цело ова ѓубре што и самите го создаваме, а уште повеќе го внесуваме, а овие денови и го дишеме, некако да го отстраниме. Така да. Состојките кои што ги има во суплементите, ги има и во храната, ама никогаш и не знаеме и не можеме така да ги внесеме во доволна количина или да ги искористиме колку што ни е потребно, или пак и при начинот на конзумирање не знаеме колку од храната ќе извлечеме, а ни е потребно. Значи, вие веќе кажавте, во основа секогаш се гледа да се земат корисните материи од храната, и тука е една, ќе зборуваме за многу карактеристики што ги има добар суплемент и полош суплемент. Значи, добар суплемент секогаш е на природна база, се истиснува, односно се екстрахира тој дел од дадениот прехранбен производ кој што не е потребен да го имаме во висока концентрација. За жал, во желбата за што поголем профит имаме и многу синтетски суплементи, каде што фактички по вештачки пат се произведува материја која што емитира таа во природната средина. И мојот апел би бил првиот апел, а неколку ќе ги дадам денеска. Секогаш гледајте квалитетен суплемент кој што е на природна база. Затоа што вештачкиот суплемент, колку и да е близок до природната состојка, сепак не ги има истите својства. Он наличува, он предизвикува, може би дел од тие оксидативни дејства, меѓутоа сепак има и токсичност. Јас како клинички токсиколог секогаш би зел и трипати нека е поскап, меѓутоа квалитетен суплемент, ако неам доволно пари на три дена ќе го земам, ама да биде на природна база. Така, за да можеме да го искористиме вистинското нешто вистинското, од суплементот. Да, така, тоа, е, тоа е и целата идеја. Значи, суплементите, најголем дел од нив се базираат на повеќе илјади годишни традиции. Фактички, они се близко до традиционалната народната медицина. Сега веќе светот стана глобално село. Искористуваме јапонска мудрост, кинеска, индиската традиционална медицина, латиноамериканската медицина, нашава домашна и сите тие знаења кои што ги исцрпивме со илјадници години. Да напоменеме, кинескава традиционална медицина веќе 5000 години наназад прави нешто што би било слично на суплемент. Сите тие искуства од сериозни фирми работат на истражување преку кој што создаваат нешто кое што го добиваме во вид на една малечка капсула или таблетка. Така. И сето она што е потребно, повеќе состојки, така, абсолютно, да ги внесеме во едно. Да. Кинезите се долговечни, така, велиме не само да го одржуваме здравјето, туку и да достигнеме и долговечност. Јапонците се исто така долговечни, на Медитеранов тука се италијаните, шпањолците, така што има народи кои што подпирајќи се и на својата традиционална исхрана, меѓутоа и на својата традиционална медицина, во корелација со современата медицина, постигнуваат долговечност. Така да. Како што треба проверени информации да читаме за се што нели не обкружува, треба да проверени информации имаме и точни за суплементите кои што ги користиме. Што значи труд објавен на PubMed, научен труд објавен на PubMed? Па, вака, за секој доктор, PubMed е тоа што за секој кошаркар е NBA лига, или за секоја жена Луи Витон ташна. Мислам, тоа е, значи, врвот на медицината. И за да се стигне до таму, и сите ние што работиме по научни институции, по медицински институции, сме пресречни кога ќе успееме, ако успееме да објавиме труд на PubMed. Така што тоа е целото на ситот. За да стигнете да објавите труд на PubMed, вие мора да пройдете, тоа е врвната библиотека во која што е собрана медицинската мудрост, која што ги задоволува сите критериуми за да биде медицина базирана на докази. Значи, има неколку бази,
Меѓутоа, врвот на базата во моментот во медицинската наука е PubMed, така што труд кој што е објавен на PubMed секогаш има дополнителна тежина. И се рачуна дека е проверен преку неколку сита за да се стигне до таму. Така да. G132 плюс Natural е клинички докажан и објавен на PubMed. Што значи тоа? Така, по сите своји карактеристики, G132 Natural би требало да биде лек. Реално, со оглед дека се пројдени клинички студии, долгогодишно искуство стои позади него, така што он ги исполнува сите услови за да биде лек. Сега ќе прашате, па зошто тогаш не е лек? Тајната лежи во тоа што овде се состои. Не е само една состојка, обично лековите се едновалентна состојка, која што делува и таргетира одредена цел. G132 Natural е комбинација на 5 различни материи, кои што се добро одбрани за да постигнат соодветен ефект. Значи, главните ефекти кои што ги постигнува овој лек, овој суплемент, пардон, е пред се антиоксидативното дејство од една страна. Се, ако ќе кажем антиоксидативно дејство, народов и што знае значи? И не така, знае. Да. Значи, наједноставно да објасниме, во текот на сите процеси што се случуваат во нашиот организам, се создава еден дел кој што е наједноставно да го кажеме ѓубре. Тоа ѓубре треба некако да се исфрли, нели дел се исфрла директно преку столицата уште пред да се абсорбира, меѓутоа да вие внатрешни процеси се ослободуваат, ние во медицината ги викаме слободни радикали, тоа е тоа штетниот дел, односно ѓубрето, кое што предизвикува воспалителни процеси секаден из организмот. Организмот ова го исфрла преку бубрезите, меѓутоа не може во исто време да го исфрли целото наталожено целото создадено ѓубре и антиоксидансите едноставно вака најсликовито би рекол дека се еден вид на контейнери во кое што тоа ѓубре се става, уредно се пакува и го чека својот ред во колоната, односно како еден воз да се исфрли после тоа преку урината и конечно да замине од нашиот организам. Доколку неаме доволно присуство на овие антиоксиданси, во тој случај тоа ѓубре слободно ни циркулира, зашто се наоѓа во нашата крв. Сите отпадни продукти првин стигнуваат во крвта и од крвта после тоа преку процес на филтрација нели ги сфрламе. Целото ова време додека циркулира, тоа може да предизвика дополнителни штети. Организмот има и своји внатрешни антиоксиданси, меѓутоа ние ама веќе дали се доволни, така? А, за да се изборат против да, тие слободните радикали. Може би доволни пред 200-300 години, кога кога многу помалку јадевме, кога живеевме во почисти услови, кога повеќе се движевме, затоа што самата физичка активност предизвикува за побрза елиминација. Современиот човек, за жал, се доведе во состојба да не може благовремено да ги сфрли сите овие наталожени материи, од две причини. Прекомерен внес од една страна и слаба физичка активност од друга страна. Мора да признаеме дека сите сме склони кон ова, така што тука е првата улога на овие антиоксиданси. Од друга страна, нели рековме дека се 5 состојки, од кои што првата е една габа, печурка, наједноставно кажано, рееши печурка, може би дел од вашите гледачи ја знаат. Тоа е дел од јапанската традиционална мудрост, а јапонците се долговечни. Да. Е, сега да изедите вие секој ден кило рееши печурки, тешко не дека ќе успеете, затоа треба некако да се излече тој главниот концентрат, таа материја, која покре ова антиоксидативно дејство има уште две дејства кои што се многу значени во цела оваа приказна. Второто дејство имуномодулаторно. Значи, што би значело што значи тоа? Тоа? Сите сме слушнале за имуниот систем и сите сакаме некако да си го подобриме имуниот систем, бидејќи тоа е начинот преку кој што ние се бориме со на дворешните напасници, кои што во принцип се најчесто два вида. Едниот е бактерии,
За среќа тука човештвото веќе создало соодветен одговор, тоа се антибиотиците. Да. Макар што ние со нерационалната употреба предизвикавме голем дел од нив веќе да не ни се ефикасни. Поголем и се потешко проблем, да се бориме се против бактериите, потешко, така? Потешко резистенцијава не станува секојдневен проблем. И второто, тоа е вирусите со кои што, за жал, се уште дефинитивно не сме се избориле. Значи, ние неаме средство кое што директно ќе го внесеме и ќе губие вирусот. Ако немаме средство кое ќе губие директно вирусот, треба некако нашиот организам да го натераме да се избори со вирусот кој што е внесен, и тоа се тие имуномодулаторни средства кои што создаваат, ние по медицината ги викаме клетки убици, тоа се дел од нашиот имун систем, тоа е едниот, и другиот се макрофаги, тоа се големи клетки, значи првите, и тоа е таа имуномодулација што ја прави ова средство, значи првите директно се борат со вирусот. Дел кои умрат од нив, дел кои умри од вирусот. Макрофагите не можат да губиат, меѓутоа можат да го преклопат и да му го спречат неговото дејство. И тука е едно од значењата на тоа имуномодулаторно дејство што го спомнува. И уште една работа која што е карактеристична, зборуваме за ова делово дрејиш и печуркиве, тоа е во борбата со разните типови на канцерогени клетки кои што се наоѓаат во нашиот организам. И тука одма да потенцирам, да не помисли некој дека сега јас ќе се напијам Г132 и со тоа ќе го излечам карциномот. Значи, тука дејството е друго. Секогаш треба да се иде во комбинација заедно со цитостатици, затоа што цитостатиците се тие што ќе губи, може да губиат малигните клетки. Каде е сега улогата на конкретно антиоксидансите, така? На рејши, односно на антиоксидансите. Сите овие туморозни клетки, за да овозможат да може да се размножуваат, треба некако да го излажат организмот, зашто организмот инаку би ги елиминирал. И една од заштитните работи кои што ги прават овие туморозни клетки е создавање на малку подебел зид. Значи, клетката на канцероносното ткиво има малку подебел зид него што има нашата нормална клетка. И сега, реално, ние, организмот не може директно да се бори и да ја стопи оваа мембрана која што се наоѓа тука. Е, тука е улогата на рејши печурките кои што малку го разлабавуваат, го попуштаат зидот, и така што цитостатикот многу полесно ќе влезе и поуспешно ќе делува. И токму ради тоа се тие студии кои што се објавени на сите овие, пред се зборувам за PubMed, зашто има и студии кои што секогаш се малку дискутабилни и кои што не би сакал воопшто да ги спомнам. Значи, улогата пред се на овие печурки како еден составен дел на овој суплемент е та, да ја омлитави, за да се успее да влезе после цитостатикот и во таа заедничка комбинација едно со друго, да се постигне дополнителен ефект. И токму поради тоа во студиите каде што имате комплементарна примена на цитостатик, односно стандардна цитостатска терапија, одма да кажеме дека никој да не помисли дека може само на еден начин да беше така лесно, немаа да умираат луѓан или од карциноми. Меѓутоа, ова е еден дополнителна алатка која што имаме во борбата. Така, што ја имаме и што би било добро да се применува. Да. Рејши, меѓутоа, и многу други важни клучни состојки кои што ги има во Г132. Да беше само рејши, тогаш ќе беше најверојатно еден, има и такви, може и да суплементи. Овде веќе, со оглед дека позади приказнава стои јапанска формула и германска технологија. Знаете, комбинацијата е идеална. Доволно е да кажеме, затоа што има и различни комбинации, различни соодноси за кои што после нешто ќе кажуваме. Втората состојка која што ни се наоѓа во целава работа е матичен млеч. Доволно е кога ќе кажете, сите знаат пчеливе и производите од пчели колку се корисни. Третата работа е една компонента која што се наоѓа, љубителите на црвено вино ја знаат и таа ја потенцираат, тоа е ресветролот кој што се наоѓа во семките.
на црвеното грозје, односно на црното грозје и во лушпата. И таа се смета за моќен антиоксидант од една страна и од друга страна, затоа и нема француски лекар кој што нема да ви препорача една чаша вино пите за вашите крвни садови да бидат во добра состојба. Сега тоа овде го добиваме во многу поголема концентрација, затоа што сите останати делови, посебно нели жениве се не сакаат калории, па да не се пие многу алкохол со сите негови дејства, овде е изолирана само дел од семката и од лушпата каде што токму се наоѓа оваа материја е ставена во овој суплемент. Останативе состојки што се наоѓаат, едната е ликопен, која што во најголеми количини ја има во доматот. Сите знаеме домативе каква функција имаат и да напоменам дека вие ако земете на пример Е-витамин, ликопенот во иста концентрација доколку го имаме е 100 пати поголемо антиоксидативно дејство има него што има Е-витаминот. Токму и поради тоа се форсира што повеќе. Ликопенот го има и во други плодови, значи во делот од сите што се со црвена боја. Да, црвената боја е карактеристична за ликопенот. И да биде приказната комплетна, на крај не е последниот дел, поврзан со зелениот дел, односно пред се со брокулите, салатата и така натаму, таа е последната антиоксидативна состојка која што се наоѓа, која што исто така има одличен антиоксидативен ефект. Е се, ако ќе се состави целиот овој мозаик, сите овие пет моќни антиоксиданси, така во едно. Дека од пет страни фактички се врши бомбардирање, односно начин на кој што се прочистува организмот. И сега некој ќе речи да, меѓутоа, ја секогаш тоа го размислувам како токсиколог, па е и многу, некогаш премногу не е за. Премногу не е добро, да. И токму поради тоа, значи има и препарати кои што се слични. Значи некој кој ќе вложи големи пари во некој истражување, за жал современиот свет е таков. Ќе направите некој производ суров понекогаш, така? Суров, некој без никаков труд ќе ви го ископира, ќе измени некоја мала состојка и ќе го продава како свој производ. Значи не е важно само да ги имате овие пет состојки, него внатрешната комбинација. Има производи кои што ќе стават, ако овде има 36% рејши, ајде јас ќе ставам 32, зашто ми е скапа, за да ја намалам ценава, малку ќе намалам овде, ќе зголемам на ликопен. Меѓутоа, за овој сооднос кој што е водаденијов препарат, стои наука, истражување, испитување. Така, и за да делува така и како што треба, нели, така, треба тоа што се ние, да биде запазен. Ние како токсиколози секојаш кажуваме четири состојки кои ќе ставите во организам во исто време, не знаете точно што ќе се случува во црниот дроп ако немате добри испитување. Со пет состојки е уште посложена работава и неслучајно процентов кој што е назначен во самиот производ е токму тој. Вие ако малку идете нагоре надоле, први нема, ние тие ги викаме интеракции, значи меѓусебно дејство, и може да постигнете обратен ефект, место едниот со другиот да се помагаат, едниот ако е во поголема концентрација ќе го задуши другиот, така што ќе го изгубите дејството на еден. Сите овие концентрации кои што се дадени сепак се плод на долгогодишно искуство, што од традиционалната медицина и секако на лаборатории во кои што сите овие производи се испитуваат. И тоа е фактички главната разлика која што е меѓу еден квалитетен суплемент, кој што, позади кој што стои име. Како што е 132 плюс натурал или пак обично германиум, кога ќе се спомне, онака, генерално, како термин и израз? Германиум, кога ќе се спомне како термин, за жал беше и малку злоупотребено, со оглед дека германиумот како германиум е метал. И дури се идеше на тоа дека има токсичност, меѓутоа тоа се работи да, германиумот како и секој метал е токсичен, ама кога е чист суров германиум, кога се наоѓа во ваков облик, ова се веќе, да не навлегуваме многу во химија. Значи јас тоа би го споредил, еве,
јаглерод моноксид и јаглерод. Јаглерод моноксид не труе, а од јаглеродот се прават дијаманти. Така. Иста е состојката, ама не е иста. Не така и овде, значи, има разлика. Едното е отров, точно е дека е отров, германиум како метал. Меѓутоа, ова е моќен антиоксидант со имуномодулаторни и антиканцерогени дејства. Значи, сосема е различна така, приказна. Така, да. Имаме гледач на линија да го слушнеме прашањето. Повелете, добро утро. Добро утро, поздрав до доктора, поздрав до вас. Ви благодарим. Сакам да прашам, дали овој 132 е целосно на природна база или има нешто и друго? И уште едно прашање, имаме многу на секој ден на телевизија реклами за многу овие природни лекови, пример за простата, за чистење дробови. Дали тие стварно имаат такво некое дејство како што кажуваат на рекламиве, или е само тоа комерцијален трик, маркетинг? Така, да. Добро ве слушнавме, добро и ве разбравме. Кое е прашањето, доктор Ника? Вака сеа, на секој... Убаво објаснивме за Г132 плюс натурал, да. На секој од овие препарати мора да стои декларација во која што точно треба да стојат кои се производиве. Реално, кога се работи за јапонска формула, германски производител, убеден сум дека позади тоа стои квалитет, за тоа што сепак се работи за држави каде што постои ред, закони и на крајот на криштата... И не може нешто туку така да помине. Не може туку така да помине. Добро напомена гледачот, која ќе вклучите посебно на спортските канали, на секој две минути идат разно јазни реклами за потенција, за вакво антиоксидативно дејство, такво антиоксидативно дејство. Секогаш пред да се купи, првин би апелирал никогаш да не се купуваат суплементи преку интернет, затоа што скоро 90% на веројатноста дека нема да го добиете тоа што го барате или ќе добиете некој фалс производ, кој што е лажна лиценца на вистинскиот производ, односно кој што е направен може би и во некоја гараша. Така, за жал има голем наплив. Одма да кажам дека има и мали производители кои што поштено го работат. Например, исто како мед. Вие може да купите вистински мед, меѓутоа може да купите и лажен мед. Затоа секогаш проверете кој стои позади, па секој веќе си има оформено своје мислење каде се произведува нешто квалитетно, каде е полуквалитетно и така натаму. Има држави позади кои што, која ќе видите скандинавски производ, германски производ, очекувате дека ќе добиете квалитет. И затоа секојаш треба да се купува директно и да се види. Така, да. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Ника, во времето на ковид пандемијата од ноември 2011 до јануари 2022 беше направено истражување во кое што беа вклучени лекари од институти и клиники овде кај нас во Македонија токму за истражување за Г132 плюс натурал. А во меѓувреме пак користевме многубројни суплементи, сега имаме обратната ситуација, ковидот заврши па некако ги подзаборавивме оние што ни се потребни да ги користиме. Но јас сум многу среќен што и нашиве колеги го направија тоа истражување и што тоа истражување ги задоволи сите строги норми за да биде објавено на PubMed, што покажува дека се работи за квалитетно изведена студија во која што се применувани сите стандарди за вистинско клиничко испитување. Им честитам уште еднаш и на колегиве кои што беа вклучени и од медицинскиот и од фармацевскиот факултет. И точно е тоа, во тек на ковидот претеравме, ама сега па отидовме во една друга крајност. И со глед дека се ближиме и кон крајот на емисијата, пред се би апелирал, посебно во овие зимски месеци, посебно кога се вакви временски услови надвор, организмот сам не може да се избори. Значи има потреба од помош.
Тоа посебно се однесува за возрастната група на маливе деца. Ние живееме во време кога секое второ дете на 15 дена ни прави алергија и завршуваат многу често на клиникиве за пулмологија со тешки обструкции и така натаму од една страна, и возрастната група во која што, за жал, границата се повеќе и повеќе се спушта надоле, која што има потреба од суплементи за да може да функционира во овие ненормални надворешни услови кои што посебно ги осеќаме овие денови. Значи, ако повеќе не, апелот ќе биде барем во овие зимски месеци, нека биде некоја пракса од некаде средината на ноември месец, зависно која година, па некаде до предвеликденските празници, треба да му помогнеме на организмот за успешно да го преброди овој период. Ако земиме во предвид дека пред нас престојат и празници, во кој што се внесува енормни количини на храна, енормни количини на алкохол, загадениот воздух, да напоменам, Македонија е втора држава во светот по број на пушачи, што е дополнителна потреба за да се прочистува некако организмот. Едноставно, како население, имаме потреба од суплементација, односно од помош. Се потешко е на природен начин да го зајакнеме и да го така, одржуваме имунитетот како што ни треба. Така, јас разбирам дека нашиот стандард не дозволува и секогаш, за жал, посебно ние постарите си кинеме од нашето здравје на сметка на некои други потреби да се задоволат. Меѓутоа, животниот век во Македонија се повеќе и повеќе се намалува. Веќе сме 10 години позади европскиот просек. Ако вака продолжиме, уште повеќе ќе паѓа граница. Еве се ближат новогодишни празници, па зошто да не на своите родители и на своите деца, место новогодишно пакетче од една страна или некој непотребен поклон, да не им купиме еден суплемент со кој што ќе истераат зимава. Париве се тука, барем да ги наминиме за нешто практично, за, кое за што... За здравие, така? Да. Така, и најчесто правиме, која ќе се разболиме, пробуваме се и се што да применуваме. Тогаш да е касно, ама веќе е потешко, што така? Сме влезени немаме во навика предходно, превентивно, малку да поработиме на сето тоа. А ние на времето, која бевме мали, прво што научиа, подобро да се спречи, отколку да се лечи. Се повеќе забораваме таа девиза. Да, да, да. Забораваме. Да. Ама затоа, колку повеќе зборуваме, колку повеќе подсетуваме, веројатно, нели, ќе подзапамтиме нешто, па ќе сватиме дека треба да преземаме некои мерки за нашето здравје многу порано, отколку така, кога тоа ќе биде нарушено. Посебно важи за градското население. За жал, ние селава ги запустивме. И таму каде што има производство е далеко од еколошко производство. Друго ќе беше да бевме еколошка држава во која што ќе имавме органска храна и така натаму. Ке речевме, добро, може и треба, ама не мора. Ама веќе сме доведени во ситуација кога мора да земам. Така, да. Да бидеме физички активни, здраво да се храниме и пред се физички квалитетно. Физички активни, само така, како да сме физички активни. На ваков загаден воздух, така, да, и да сакаме, значи, не можеме да излеземе, така? Значи, така, овој период сме приморани да бидеме малку повеќе дома, меѓутоа и секогаш кога ни е дополнителна суплементација така потребна, да го одбереме посебно вистинското за нешто, так, така? И секогаш да се гледа на квалитетен суплемент, затоа што први... Ако добиете само обична, ја што викам, вода која што нема ефекти, не е ни толку опасно. Меѓутоа, во желбата што повеќе да се емитира оригиналниот производ, се прават и овие комбинации, како што напоменавме, ваму с големи, таму намали, кои што може да бидат и токсичен. Прав суплемент е помош, лош суплемент е отров. Камо среќа, барем ако е лош, да не биде токсичен. Така, така. Ви благодарам, доктор Нико, за гостувањето. Ви ги честитам новогодишните празници. Следната година секако ќе се видиме и со некоја друга и следна тема. Секогаш е задоволство да се разговара со вас. Ви благодарам, се најубаво во новата година. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Ви посакувам убав и пријатен ден.